Најпрво добар ден. Јас сум Александар Стојановски, јамот фондација Отворено општество, координатор на проектот Пристап до правда. Сакам да ви се заблагодарам за одвоеното време да присуствувате на ова завршна конференција на проектот Пристап до правда. Се надевам дека сите имате агенди пред вас. Денешниот настан е предвиден да трае некаде докај 1:20. После тоа имаме краток коктел. Денеска во едно излагање покрај мене ќе може да слушнете од господинот Мартин Клауке од делегацијата на Европската унија и од представник од Министерството за правда. За жал, нити министерот, нити амбасадорот на Европската делегација денеска не беа во можност да присуствуваат на оваа завршна конференција, поради тековни обврски за кои што верувам повеќето се свесни во ова. Проектот Пристап до правда во Македонија се имплементираше 18 месеци со финансиска поддршка од EIDHR инструментот на Европската унија. Исто така помогнат од фондацијата Отворено општество, а она што е битно да се знае, фондацијата Отворено општество од самиот почеток на дебатата за законот за бесплатна правна помош е активна во делот на пристапот до правда и од во делот на лобирање при носењето на овој закон. И ова е веќе скоро 6-та година како фондацијата работи на мониторинг на имплементацијата на законот. Овие 18 месеци за прв пат средства од трета страна се обезбедени да го помогнат овој процес и од големо значење помошта која што е добиена од страна на европските даночни обврзници преку Европската комисија во Скопје, кој што на нас како држава ни помага да го подобриме и да имплементираме ефективен механизам за заштита на правото на пристап до правда, кој што граѓаните во Македонија треба да го живеат. Јас би не би должал повеќе, би му предал збор на господин Мартин Клауке. Поздрав. Драги представници на Министерството на правда, за правда, господине Стојановски, дами и господа, ми представува огромна чест и одговорност да присуствувам на конференцијата по повод ова фундаментално прашање какво што е пристапот до правдата. Драго ми е што гледам толку многу експерти од јавниот и од приватниот сектор, како и од невладиниот сектор, кои што доаѓа да ги споделат искуствата и заеднички да бараат начини за подобрување на пристапот до системот за правда во земјата. Правото на правна помош е едно од фундаменталните и меѓународно заштитени права на човекот. Правната помош е од основно значење за гарантирање на еднаков пристап кон правдата за сите, особено за сиромашните луѓе кои инаку не би можеле да си дозволат правна заштита. Пристапот до правдата е еден од основните столбови на систем кој што функционира добро. Ова право е востановено не само во Европската конвенција за човековите права, но исто така и во повелбата за основни права на Европската унија, како и во правните системи на сите земји членки. Иако системите на земјите се разликуваат, сите имаат една заедничка работа, односно целат кон обезбедување на најмалку минимален пристап кон правдата за оние за кои што, на кои што им треба. Меѓународните стандарди и најдобрите практики може да кажеме дека во поглед на добар систем за правна помош бара задоволување на најмалку три барања. Прво, јасна и компрехесивна правна и институционална рамка која што треба да овозможи брзо и делотворно пристапување до правдата за сите оние на кои што им е потребна. Потоа, значителни, доволни финансиски и технички ресурси треба да бидат распределени во системот, бидејќи е невозможно да се обезбеди правда без обезбедување на соодветна државна финансиска помош. Трето, потребни се кампањи за градење на проекти, за проактивно градење на свеста на граѓаните за да се овозможи сознание за достапниот механизам за правна помош. И конечно, правниот систем на правна помош треба секогаш да биде приспособен кон локалните околности и секако секоја земја ќе го најде начинот да обезбеди најдобар систем и во исто време најделотворен.
Сега ќе се осврнам на вашата земја. Јасно е дека на системот на правна помош во оваа земја му е потребна значителна реформа. Од една страна, тоа го покажува и овој проект финансиран од ЕУ. Националниот закон за бесплатна правна помош треба да се ревидира дополнително за да се овозможи соодветен пристап до правната помош од страна на маргинализираните групи на граѓани. Институциите кои што одлучуваат за барањата за правна помош и обезбедуваат прелиминарна правна помош треба значително да се зајакнат. Децентрализацијата на системот за правна помош и понатаму треба да се промовира за да стане поделотворен. Во моментот многу баратели на правна помош не добиваат воопшто правна помош или ја добиваат премногу доцна, откако ќе истечат законските рокови за поднесување на действија. Што се однесува до финансирањето на правната помош во 2014 година, извештајот на една комисија на Советот на Европа за делотворност на правосудството покажува дека вашата земја има еден од најмалите буџети за правна помош на целата територија што ја офаќа Советот на Европа. Иако разбираме дека е многу тешко да се најдат дополнителни средства во буџет кој што е веќе преоптоварен, мора да се даде приоритет на фундаментално прашање како што е пристапот до правдата. И конечно, но и не најмалку важно, би се согласиле дека треба да се направи повеќе за да се овозможи повеќе и подостапни информации до граѓаните за достапните механизми на правна помош. Тоа би можело да се направи, например, преку кампањи за градење на свеста и за лесно достапни информации на веб страницата на Министерството за правда. Екселенци, дами и господа, можеме да кажеме дека преостануваат уште многу предизвици во оваа област, но сигурни сме дека со силно водство тие ќе можат да бидат надминати. Бидете уверени дека ЕУ ќе продолжи да обезбедува необходна помош, особено со започнувањето на голем твининг проект со Министерството за правда, чија што важна компонента ќе се концентрира на реформа на правната помош. Нашата подршка за граѓанските организации кои го спроведуваат мониторингот на системот на правна помош и обезбедуваат правна помош за маргинализираните групи секако ќе продолжи. Сега би рекол на крај дека за да постои систем кој што добро функционира, необходно е да постои општество кој што се базира врз правото. Би сакал да кажам дека беа развиени многу анализи и сега следниот чекор во однос на подобрување на ситуацијата ќе треба сите овие елементи да се состават во една целина. Благодарам. Доста вака обсежно излагање и излагање кое што баш добро ги дефинира проблемите со кои што се соочуваме. Сега би го замолил представникот на Министерството за правда да повели со неговото. Почитувани дами и господа, почитувани представник од Европска унија, организатори, почитувани присутни. Најпрво да дозволите ми да изразам мојата особена чест и задоволство што можам да го поздравам координаторот на проектот Пристап до правда во Македонија, фондацијата Отворено општество Македонија. Законот за бесплатна правна помош е првото законско решение во Република Македонија со кое е направен исчекор во остварувањето на уставно загарантираното начело за овозможување на еднаков пристап на граѓаните до правдата и до институциите на системот, а наведеното заради запознавање, остварување и овозможување на ефективна правна помош. Законот за бесплатна правна помош е донесен во декември 2009 година, а од причина што се работи за релативно сложен закон, неговата примена започна на 7 јули 2010 година. Првата измена на Законот за бесплатна правна помош ја имаше во декември 2011 година. Со измената на законот се изврши проширување на опфатот на категориите на лица кои можат да се јават како корисници на правото на бесплатна правна помош. Односно, беше предвидено дека како лица баратели на бесплатната правна помош може да се јават барателите на правото на азил на територијата на Република Македонија. Измените и дополнувањата од 2014 година пак одеа во насока на усогласување на Законот за бесплатна правна помош со Законот за правда за децата,
па се предвиде дека бесплатна правна помош има и дете во ризик и дете за кое постојат основи за сомневање дека сторило дејство што со закон е предвидено како кривично дело или прекршок во постапките на заштита на правата и интересите на детето пред Министерството за внатрешни работи и центрите за социјални работи. Воедно беа предвидени и условите кои треба да ги исполнат овие баратели за да може да го остварат правото на бесплатна правна помош, како и постапката за одобрување и тарифата за исплата на награда на адвокатите за укажаната помош во овие постапки. Со цел адресирање на препораките од извештајот на Европската комисија за напредокот на Република Македонија за 2014 година, со која се бара по комплексни подобрување на системот за бесплатна правна помош, во изминатиот период преземени се повеќе активности во насока на изменување на законот. При подготовка на нацрт стратегијата за реформа на правосудниот систем 2015-2020 година, од страна на работната група одговорна за поглавието 3 пристап до правда и трансparentност, во посебно поглавје 3.2 унапредување на системот за правна помош, предвидени се мерки за зголемување на ефикасноста на системот за правна помош и унапредување на квалитетот во давањето на правна помош, а кои треба да се реализираат со измени на законската рамка за бесплатна правна помош. Исто така, Министерството за правда во соработка со делегацијата на Европска унија на 6.11.2014 година до Европската комисија поднесе ТАЕКС барање за експертска помош и ангажирање на експерти на Европската комисија од различни земји кои треба да дадат препораки за подобрување на системот на бесплатна правна помош. По одобрување на ТАЕКС работилница од страна на Европската комисија во април 2015 година, Министерството за правда стапи во контакт со ТАЕКС со барање работилницата да се одржи во јули 2015 година, пошто немаше никаков повратен одговор од страна на Европската комисија. На 28.2015 година од страна на ТАЕКС бевме известени дека поради големиот обем на работа, работилницата би можела да се одржи кон крајот на ноември 2015 година. Исто така, во рамки на ИПА 2011 Twinning проект, кој ќе започне во декември 2015 година, предвидени се активности за подобрување на системот на бесплатна правна помош. Активностите за измени на законот за бесплатна правна помош ќе започнат по реализацијата на ТАЕКС работилницата со цел да се имат во предвид препораките и резултатите од истата. Почитувани дами и господа, на крајот дозволете ми уште еднаш да го изразам моето задоволство што имав можност да ви се обратам на ова завршна комисија конференција од проектот Пристап до правда во Македонија. Да ви се заблагодарам што дадовте креативен придонес во идните активности за измена на закон за бесплатна помош. Ви посакувам успешна работа и ви благодарам. Благодарам. Како што може да видите во агендата, денешниот настан е поделен на два блока, два панела. Едниот се однесува на наодите до кои што дојде Фондацијата Отворено Обштество заедно со шесте здруженија при имплементирањето на овој проект, значи наодите од мониторингот. И вториот панел се однесува на она што ние сметаме дека се необходни чекори за подобрување на пристапот до правда. Но пред да почнам со првата презентација од панелот, која што се однесува на моменталната состојба на системот за бесплатна правна помош, да се осврнам на кратко на она што го кажи господинот Мартин Клауке и она што представникот од Министерството за правда го кажа. Во една држава која што како Македонија се соочува со сиромаштија и изголемување на маргинализираните, односно финансиски послабите граѓани и држава која што го развива својот правен систем, како нашата, и во која што, како што бевме сведоци, се случи процес на пререгулација, многу интензивна регулација и носење на закони, потребата
олеснет пристап до правда и остварување на, на правото на пристап до правда на сите граѓани е од исклучително важност и од исклучително влијание за добро состојувата на индивидуално ниво на граѓаните на една држава. И тука помошта која што добиваме од Европската комисија во ситуација кога државата одвојува отприлика 3 милиони денари, што се некаде околу 50.000 евра на годишно ниво за овој механизам, е од клучно значење и без таа помош, која што добиваме ние од Европската комисија во последниво 18 месеци, а предходно фондацијата со собствени средства го има финансирано мониторингот и развивањето на овој закон, законот не би можел да мрдне од мртва точка. Затоа е многу важно, покрај заложбите кои што постојат од страна на нашите меѓународни партнери, во конкретниот случај Европската унија, е потребно и самиот државен апарат, тука ги вбројувам законодавната власт, која што е одговорна за носење на законите, и извршната власт, која што во случајот одека Министерството за правда има одговорност во предлагањето на закони и измени на закони, и самото практицирање на нови механизам е од огромно влијание и од огромна важност за тоа како ќе се имплементира самиот механизам за заштита на индивидуалните права, олицетворен преку Закона за бесплатна правна помош. Фондацијата веќе шеста година, како што напоменав, работи на мониторинг. Ова е пети извештај посветен на Закона за бесплатна правна помош. И тоа самото укажува дека во континуитет ние пробуваме и се однесуваме конструктивно во поглед на подобрување на овој закон. Но она што веројатно ќе може да го увидите на крајот на денешниот настан е дека потребна е синергија, потребна е соработка помеѓу граѓанскиот сектор и во конкретниот случај Министерството за правда како носител на овој механизам за да се подобри. Ја поздравуваме и заложбата која што Министерството ја има искажано преку формирање на работна група или апликација за таа конференција, но сметаме дека тоа се само појдовни точки, но не и доволно големи чекори кои што сами по себе може да допринесат за подобар закон. И во тој дух, првата презентација од првиот панел, моменталната состојба на системот за бесплатна правна помош во Македонија, би го започнал со тоа што би знал неколку податоци кои што сме дошле преку мониторингот. Значи, во рамки на 2014 година до Министерството за правда биле издадени 254 решенија во однос на барања за бесплатна правна помош. Значи, 254 граѓани се обратиле со апликации за добивање бесплатен адвокат и во 2014 година од овие 254 барања за бесплатна правна помош, некаде околу една третина, ако не грешам, само да видам, некаде околу една третина, 159 барања, една третина било одобрени, 51 барање било одобрено, значи 51 апликација за адвокат платен од државата бил одобрен. Одбиени биле 40 апликации, запрена постапката во 47 случаи, а тековно се работи на 19 предмети. Значи, она што може да се увиди е дека потребата за бесплатен адвокат, кој што граѓаните го имаат, е присутна и има раст споредено со претходните години, но исто така процентот на одобрена бесплатна правна помош се држи во однос кој што е присутен и претходните години, значи некаде околу една третина се движи цело време односот. Со тоа може да се заклучи дека нема некој голем прогрес, голем раст на приливот на барања за бесплатна правна помош кој што стигнува до Министерството за правда. Со однос на одбиени наспроти одобрени барања за бесплатна правна помош во текот на 2011, 2012, 2013, 2014 и во самиот извештај тој податок наведен, ќе видите
значи одбиени во 2011 наспроти одобрени, имало 2,3 пати, значи дупло повеќе одбиени отколку одобрени, 2012 1,9 и после тоа во 2014 паѓа на 1,2. Што значи дека порозноста на оние луѓе кои што бараат бесплатен адвокат е зголемена во текот на овие 4 години, колку што постојат податоците од мониторингот. И тука не може да се припише олабавување на критериумите кои што ги носи законот, не може да се припише тоа на олабавување на критериумите, но може да се припише на подобро изведени апликации за проблеми кои што граѓаните ги имаат, а се опфатени со законот и со тоа елиджибилни, односно прифатливи за Министерството за правда, кои што во прва инстанца решава за овие барања. Тоа што сакам да го кажам е дека самиот закон продолжува да биде прилично рестриктивен со условите кои што се поставени за еден граѓанин или една индивидуа да добие бесплатна правна помош. Не би видел сега да ги набројувам критериумите, тие се содржани во самиот закон и во извештајот на почетокот на 8 страна. Една од забелешките која што проверува е дека самиот закон е прилично рестриктивен. Тоа е се уште моментално, значи трае од самиот почеток на носењето и покрај овие три измени кои што ги спомна представникот на Министерството за правда и се случиле во текот на постоењето на законот. Проблем кој што проявува и понатаму е началото на итност, која што треба да биде испочитувано во делот на законот за бесплатна правна помош при одлучувањето не постои. Значи, постапката за решавање на овие апликации повторно продолжува да го пробива законскиот рок од 20 дена и тука имам исто проблем. Здруженијата кои што по законот се дефинирани како можни даватели на бесплатна правна помош, треба да бидат регистрирани како такви и во овој момент во државата се регистрирани 9 здруженија, што е незначителен раст од претходниот период. И со тоа може да се каже дека има многу високи критериуми и отежнато е добивањето и интересот кај самите здруженија за да станат даватели на претходна правна помош. Предходно беше спомната awareness raising, односно кревањето на свеста кај граѓаните за постоењето на овој механизам. Тоа е исто проблем кој што тешко го постигнуваме, затоа што во моменталната поставеност Министерството за правда ја има одговорноста да води регистар, а во исто време на овластените здруженија давателе на претходна правна помош им е забрането да вршат било какво рекламирање или себе промоција, со што веројатно не би ја загрозиле адвокатската фела. Ова велам веројатно тоа било идејата на законодавецот и на засегнатите страни која се носал законот. И со тоа се наоѓаме во неповолна позиција кога го разгледуваме прашањето на кревање на свеста кај граѓаните. Значи Министерството за правда со закон е определено како ентитет кој што треба да го објави регистарот на здруженија давателе на бесплатна правна помош и адвокати кои што се регистрирани како регистрирани адвокати за бесплатна правна помош. Регистарот за здруженијата беше објавен на сајтот на Министерството за правда дури минатата година, после 4 години реална имплементација на законот, што е еден од исчекорите, но мора да се спомне како проблем, затоа што сепак ограничувањето за кревање на свеста кај граѓаните постои и се додека се вака поставени работите, осуден е законот и механизмот на стагнација и превенирање на неговиот развој и реализирање на целосниот потенцијал. Подрачните оделенија на Министерството за правда се исто така дефинирани како даватели на претходна правна помош во рамки на законот. И тука доаѓаме до еден момент кај што мора да се упати повторно на сериозна критика до Министерството за правда за оваа област, затоа што во досегашниот мониторинг пробуваме да добиваме информација за тоа колку граѓани се имаат обратено до подрачните единици на Министерството за правда, да
добијат помош при пополнување на апликација за бесплатна правна помош или да добијат општа правна информација. Министерството за правда и самите подрачни единици немаат систем за водење на евиденција на овие граѓани кои што може да чукнат на врата и да побараат или општа правна информација или помош при пополнување. И тука се јавува главниот проблем на мерливост, односно на лоцирање на трендовите во делот на пристап до правда во дворот на Министерството за правда. Што би рекло, доколку не постоеше иницијативата иницијална на Фондација Отворено општество да почне се занимава со мониторинг на законот и да ја финансира неформалната мрежа која што низ годините ја сочинува различни здруженија, регистрирани за давање бесплатна правна помош, ние не би можеле да знаеме до каде е имплементацијата на законот, какви се проблемите правни на граѓаните, која е фреквенцијата и каков тип на проблеми граѓаните имаат и со што се соочуваат. Така што овдека мора да се забележи дека моментално се уште инстанциите на државата не обезбедуваат мерливост и не водат евиденција за тоа кои се потребите на граѓаните и со каков интензитет работат подрачните единици. Адвокатите како засегната страна и како дел од механизмот се присутни во имплементацијата на законот, но тоа што може да се издвои е дека се уште е низок, релативно низок бројот на адвокати кои што се регистрирани за како даватели на бесплатна правна помош. За тоа малце подоцни исто така ќе има мал осврт. И како што веќе спомнав, значи минималното финансирање на бесплатната правна помош од страна на државата е голем проблем. Поготово затоа што 2014 и 2015 година по 3 милиони денари се апроприирани за оваа цел во државниот бюджет и многу мал процент, помалку од една петина, успева државата да потроши наменски за надоместување на трошоците на адвокатите и на здруженијата кои што партиципираат во овој процес. Со цел да се избегне, значи, претераното критизерство во поглед на наудите, тука сакаме да даеме и насоки, односно сугестии за промена и заклучоци кои што се изведени од примената на законот, на кои што треба да се обрне внимание. Значи, реалните потреби на граѓаните за правната помош, утврдени со релевантни истражувања и бројот на сиромашни граѓани во државата е сигурно дека расте и дека механизмот сам по себе е недоволно силен во моментот да придонесе за реално олеснување на пристапот до правда. Значи, потребен е коренита промена на механизмот за да може во периодот што следи да се соочи со она што граѓаните го имаат како правен проблем. Проблемот на промоција и недоволно крената свест кај граѓаните укажува на тоа дека лицата кои што побарале бесплатна правна помош и лицата кои што добиле, односно се стекнале со право на бесплатна правна помош, се уште се многу ниски, гледајќи од претходните истражувања кои што фондацијата ги има направено за правните потреби, со какви све правни потреби се соочува граѓанинот во Македонија. И поврзано тука е преголемата рестриктивност кој што самиот закон ја носи во условите за тоа кои граѓани може да аплицираат и може да добијат бесплатна правна помош. Треба да бидат корисници на социјална помош, поново сега не смеат да имаат трансфери од надвор кои што може да ги загрозат, односно да придонесат за одземање на социјалната помош, која што нели претходно е предуслов за добивање на бесплатна правна помош. Мора да бидат корисници на најниска пензија, мора да бидат самохрани родители со едно или повеќе малолетни деца кои што имаат остварено или остваруваат право на детски додаток. Значи, самиот закон има услови кои што се предходни за да може еден граѓанин да ги исполни условите за поставени услови предходно, кои што му налага на граѓанинот да мора да биде, не знам, примател на детски додаток, примател на социјална помош. Многу од граѓаните имаат проблем да го остварат токму тоа,
пред да можат да аплицираат за бесплатна правна помош. Така што рестриктивноста провејува и уште еднаш кам заклучуваме дека овие услови се престроги, дека се неосновани, дека оставаат без право на бесплатна правна помош огромна маса на сиромашни луѓе, само поради тоа што поседуваат некаков недвижен имот, само поради тоа што добила некоја дознака од странство или не можат да остварат додаток, социјална помош и така натаму. Последната измена на законот, која што се случи во јуни месец, би рекол на мала врата, оди во насока на зголемување на контролата, исто така и во делот на експедитивност на Министерството за правда, при проверка на тоа со каква недвижност располагаат граѓаните, каде што сега задолжено е Министерството електронски да се поврзе со Агенција за катастар и олеснето да му биде проверувањето на секој апликант. Така што во делот на како законот се менува низ годините, минимални козметички влијанија кои што може би на хартија треба да звучат дека олеснуваат, но во реалност, судејќи според тоа колку средства се апроприирани, колку средства од оние апроприирани средства се потрошени, налагаат на заклучок дека тука државата уште повеќе се затвара за обезбедување на бесплатен адвокат кон граѓаните. Проблемот со двостепеност во примената на овој механизам, односно моментот каде што државата преку Министерството за правда во прва инстанца решава дали и како ќе одобри бесплатна правна помош на апликантите, и после тоа втората инстанца, односно Управниот суд, кој што треба да се произнесе по одбиените барања за бесплатна правна помош, се проблематични. Предходно спомнав, значи, пред долгиот период на одлучување, кој што го надминува законски наложениот рок од 20 дена, и летаргијата во најмала рака и најблого кажано на Управниот суд при одлучувањето, во текот на мониторингот поднесени беа 13, ако не се лажам, тужби до Управниот суд преку инициативата за стратешко застапување, кој што проектот го имаше, и во тој период ниту една одлука не беше донесена од страна на Управниот суд во поглед на тие обтужени негативни решенија за бесплатна правна помош. Така што двостепеността овдека практично не функционира. Немаме заштита на правото за бесплатна правна помош во случај кога се одбиени странките. На хартија постои, но во реалност не можеме да ја видиме. Опфатот на законот сам по себе не е доволен да го улесни пристапот до правда во конкретни судски и управни постапки, затоа што не предвидува ослободување од плаќање судски такси, трошоци за завештачење, трошоци за докази и обезбедување докази и така натаму и така натаму. И тоа се значителни проблеми и отежнувачки околности за лицата кои што се финансиски немокни и припаѓаат на маргинализирани групи да ги издвојат за оваа цел. Така што половично решение е обезбедување на застапник во предмет кога самата странка при соочување со трошоци за вештачење и судски такси нема да може да биде во можност да го оствари своето право на еднаков пристап до правда. Генерално, значи, моменталната состојба на системот за правна помош е таква, да ги налага сите овие заклучоци да бидат повторени, веројатно, повеќе од еднаш во текот на овој мониторинг кој што се случува овој пат преку проектот Пристап до правда, поддржан од Европската комисија. По излагањето на Оливер Митов за позицијата на овластените здруженија и највообичаените правни потреби на граѓаните, можеме да одвоиме малце време за дискусија во овој прв панел. Оливер? Благодарам, Александар. Моето име, значи, да се представам, е Оливер Митов. Доаѓам од Сдруженијето Национален ромски центар и според агендата во овој панел јас ќе зборувам, значи, за позицијата на овластените сдруженија за бесплатна правна помош. НРЦ, заедно уште со останатите овластени сдруженија, е практично уште на почетокот во приказната за бесплатната правна помош, односно како сдруженија кои што пружаат бесплатна правна помош
во рамки на системот за бесплатна правна помош и на некој начин јас тоа го сметам како пионери сдруженија кои што го разработуваат делот на сдруженијата, односно како чинители сдруженија во системот за бесплатна правна помош. Сега се поставува прашањето дали е битна позицијата на сдруженијата во системот и зошто се тие толку важни или пак се неважни. Неспорно е дека сдруженијата се чинител кој што постои структуриран сега во законот, но нивната позиција е во најмала мера, да речеме, проблематична. Не проблематична, меѓутоа неповолна. Доколку ние во анализата имаме направено, да кажам, едно 4 главни точки, каде што се задржуваме и ги посочуваме кои се проблемите кај сдруженијата. Значи, тоа е исплатата на доместокот, кој што треба државата да им го исплаќа на сдруженијата, понатаму претесниот опфат на делување на сдруженијата, да визави условите, значи, кои организацијата треба да, односно сдруженијето да ги исполни, и на крајот исто е проблематичен делот на забраната за рекламирање. Значи, за да едно сдружение се текне со статус на властено сдружение за обезбедување на предходна правна помош, потребно е, значи, нормално тоа да биде регистрирано во регистарот на сдруженија на граѓани во Централниот регистар на Република Македонија, да има вработено најмалку еден дипломиран правник со положен правосуден испит. Една од целите во актот за основање и статутот на сдруженијето на граѓани да биде давање предходна правна помош во областа за која е основано, и на крајот да има склучено договор за осигурување на одговорност за можна штета при советување, најмалку најниска полиса, односно осигурителна сума. Гледајќи ги условите кои што се поставени за едно сдружение, се превисоки и без донаторска помош и поддршка, ретко кој од нас, значи, како сдруженија, ќе може да, значи, да обстане, односно се поставува одржливоста на сдруженијето во прашање визави исплатата на доместокот. Значи, во делот на исплатата на доместоците, ние треба да успееме во поднесено барање, односно по поднесеното барање, да биде одобрена бесплатна правна помош, и во таков случај добиваме на доместок од 1100 денари, се вкупно, за сите три вида, односно облици на предходна правна помош која што ја обезбедуваме. Што значи, ние обезбедуваме така наречени иницијални правни совети за користење на правна помош, обшта правна информација, значи обшти и начелни упатства за правно уредување на одделна област, и на крај врвот во нашата работа би била правна помош за комплетирање на барање за бесплатна правна помош. И сето тоа треба да го работи дипломиран правник со положен правосуден испит. Она што која ќе се види што услови се бара за да едно сдружение биде регистрирано како властено и што тоа испорачува кон граѓаните, се чини дека во некои ние практично не испорачуваме никаква многу значајна услуга на граѓаните од пополнување на едно барање, што може би и не е така. Меѓутоа, тоа е главен проблем, затоа што, од друга страна, граѓаните очекуваат многу повеќе од самите сдруженија. И сега, дефинитивно, се поставува прашањето на редефинирање на позицијата на сдруженијата,
Односно, да им се, јас не велам да тие составуваат поднесоци или застапуваат на суд, што и не е можно со оглед на другите материјални закони, меѓутоа би можели да речеме да се оди во делот на намалување на критериумите за стекнување на статус и условите да едно здружение пружа бесплатна правна помош. И како четврт, односно проблем кој што се јавува кај нас здруженијата е забраната за рекламирање. Може би тоа решение е преземено од Законот за адвокатура, кај што и адвокатите не можат да се рекламираат. Меѓутоа, во никој случај, јас не сметам дека здруженијата работат нешто што е во спротивност или се конкуренција на адвокатите. Туку едноставно здруженијата, значи постои здруженија кои даваат бесплатна правна помош во други облици надвор од системот, и тие дефинитивно, како и ние, сме линк помеѓу граѓаните и несомнено сме такви позиционирани здруженија, зборувам за овие шесте, на кои што непосредно им се наоѓаме на ранливите категории на граѓани и сме од особена важност за нив. Затоа сакам да кажам дека по позицијата на здруженијата каква што е, значи тоа е нотирано, значи по веќе пети пат со овој пети извештај, е неповолна и не можат да обстојат, повторно ќе кажам, без донаторска поддршка, оставени вака да функционираат само според воспоставениот систем на законот, дефинитивно никој од здруженијето не би можело, значи, да работи бесплатната правна помош. А од друга страна, кој ќе видиме што испорачуваат здруженијата, сепак и покрај малите надлежности, би рекол јас, испорачуваат доста добри резултати. Во Александар го кажа тоа, меѓутоа ја повторно ќе го потенцирам. Значи, ние шесте здруженија во овој период имавме практично 1829 граѓани кои побарале правна помош за одредено правно прашање, што сметам дека е исклучително солидна бројка. Од тие граѓани кои што се јавиле кај нас, значи сме селектирале, односно можело да се поднесат 159 барања за бесплатна правна помош, од кои што една третина од тие се одобрени. Што укажува на фактот дека здруженијата, како чинители во системот на бесплатна правна помош, се многу значајна алка и дефинитивно сметам дека има можност за подобрување и за редефинирање на нивната позиција. Значи, да се зајакне комуникацијата помеѓу самото министерство, здруженијата, и останатите чинители, адвокатите, институциите, во смисла на судовите, ние како здружение кое ги мониторираме случаите, значи, по кои што е одобрена бесплатна правна помош, во судовите дефинитивно најдуваме на добар прием и мислам дека ќе мора во иднина која ќе се прави, значи, промена на законот, да се земе в предвид и позицијата на здруженијата. Во овој дел јас би завршил понатаму, доколку во делот, нели, на прашања, стојам на располагање да дискутираме во врска со ова. Благодарам. Сега не знам, да слушнаме Благица, која што ќе ни даја мал осврт на највообичаените правни потреби на граѓаните, па после тоа на кратко во дискусијата може да поразговараме за ова што ти го спомни и за потребите на граѓаните, позицијата на здруженијата и граѓаните. Благица, повели. Благодарам, Александр.
Се представам, јас сум Благица Киров, правник во Сдруженијето ЕХО, едукативна хуманитарна организација од Штип. Нашето сдружение, исто како и сите сдруженија во рамки на мрежата на овластени сдруженија, се занимава со обезбедување на бесплатна правна помош веќе 5 години, значи почнувајќи од 2011 кога сме вклучени во наблюдувањето на примената на Законот за бесплатна правна помош, но и пред тоа со обезбедување на бесплатна правна помош на определени категории граѓани, нашата целна група за жртвите на семено насилство, а сите сдруженија значи ги опфати оние целни групи, оние граѓани сиромашни и социјално исклучени, за кои што се предвидени правни области во Законот за бесплатна правна помош, за кои што се одобрува правото на бесплатна правна помош. Значи, нашето неколку годишно искуство во следењето на примената на Законот за бесплатна правна помош е доволна основа да можеме да кажеме дека релативно добро ги познаваме правните потреби на граѓаните, посебно на сиромашните и социјално исклучените. Вакви истражувања, значи само едно има во рамки во 2013 изведено, правните потреби патот до правдата на реактор и тамошните наоди се потврдени со наодите што ги имаме во минатите извештаи и како и во извештајот за 2014-2015 година во рамки на проектот Пристап до правда во Македонија. Многу е битно прашањето кои се правните потреби на граѓаните, на сиромашните и социјално исклучените граѓани, бидејќи мораме да овозможиме, значи да дизајнираме таков еден холистички инклузивен систем, механизам за бесплатна правна помош, што ќе овозможи еднаков и ефикасен пристап до правда за тие граѓани, бидејќи од една страна стојат нивните специфични потреби, правни проблеми, а од друга страна стои ограничениот државен буџет, значи да се направи еден баланс помеѓу потребите и ограничените средства за таа цел. Во рамки на 18 месеци во кои што се изведува проектните активности на овој проект, во сите 6 сдруженија се јавија побараа правна помош, значи предходна правна помош, помош граѓани во вкупно 1839 предмети или правни проблеми, од кои што обшти правни информации во 1830 случаи. Иницијален совет за правото на користење на правна помош беше даден во 835 случаи и помош при пополнување на барање за правна помош беше дадена во 159 случаи. Од тие 159 случаи кои што, тоест 159 барања што беа поднесени до Министерството за правда, вкупно беа одобрени една третина, или 51 барање. Законот за бесплатна правна помош ги определува следните правни области во кои што се одобрува бесплатна правна помош, значи тоа се заштита на права од социјално, пензиско, инвалидско осигурување и здравствено осигурување, права од имотно правна природа, заштита на жртви на семено насилство, заштита на кривични дела, заштита на трагови на жртви со за од трговија со луѓе, заштита на деца, права од работни односи и признавање на правото на азил. Па така, во тие правни области, значи, нашето искуство, нашите наоди кажуваат дека најголема група, најголем број на правни проблеми спаѓаат во категоријата на социјално осигурување, поточно прашањата од областта на социјалната заштита, правата согласно признавање и остварување на права согласно Законот за социјална заштита. Овде значи се јавува една недоследност во законот, бидејќи тој говори за правна област социјално осигурување, додека во реалноста голем дел од случаите доаѓаат од се однесуваат на права од областта на социјална заштита, а според правото, право од социјално осигурување се сосема други права опфаќаат, значи права од пензиско инвалидско осигурување, права по основ на невработеност. Понатаму нашите наоди кажуваат дека голема група е на правни проблеми се однесуваат на права од заштита и остварување на права од имотно правната област. Во овој дел, значи
Имавме определени недоследности во однос, например, на тоа што спаѓа во имотно право, во имотно правна област. Па така, имавме неколку решенија на Министерството за правда, кои што не дозволува, не одобрува бесплатна правна помош за остварување на надоместна штета, што беше повод да се поведе постапка управен спор пред Управниот суд, кој што се изјасни дека сите права, сите стварно правни прашања, правата од наследно правната област и облигационни правните односи спаѓаат во категоријата на имотно правната област и за нив треба да се одобрува бесплатна правна помош. По однос на следна категорија во која што се јавуваат голем број на барања е заштитата на жртви на семено насилство, на казниви дела, трговија со луѓе. Поточно овде можеме да кажеме дека кај заштитата на определени на права на определени граѓани, на граѓани од определена категорија постои една нејаснотија во законот, бидејќи таксативно не се набројени што спаѓа во на пример во заштита на жртва на семено насилство, кои правни прашања се сметаат дека ќе обезбедат заштита на жртва на семено насилство, што остава простор за арбитрерно толкување и за правна несигурност и во тој дел потребна е пояснување на правните прашања што ќе се смета за заштита на правата на определени категории. Понатаму, во однос на правата од пензијско инвалидско осигурување, здравствено осигурување и работни односи, можеме да кажеме дека во многу помал дел се јавуваат, бидејќи таму е потребно, значи, остварување и заштита на правото во многу кратки рокови, во судска постапка или во постапка пред работодавец, значи најчесто 8, 15 и 30 дена, а имајќи во предвид рокот во кој што одлучува Министерството за правда, законскиот е 20 дена, но во пракса е повеќе од 2 месеци. Значи, реално се појавува ризик да се преминат овие куси рокови во кои што може да се обезбеди правна заштита на овие права и на тој начин во реалноста практично да не можат граѓаните да имаат пристап до правда, користејќи го правото на бесплатна правна помош. Значи, овие бројки се што ги имаме во извештајот по правни области се исто така потврдени и по однос на бројките што ги имаме за тоест прашањата поставени директно на веб страната pristapdopravda.mk одговорено е значи на 113 прашања и најголем дел од нив се однесуваат на правата на права од имотно правна природа и од заштита на права од работни односи, социјална заштита. Исто така и на повици на SOS линијата 0800-44-222, каде имаме примерно 197 повици и кои што граѓаните барале заштита, т.е. побарале правна помош за заштита и остварување на права од социјалната заштита и имотно правни прашања. По однос на областите, значи, во кој што се одобрена бесплатна правна помош, од областта на имотно правната област, значи, најчесто се барало предходна правна помош за заштита на правото на собственост во судски постапки, за спроведување на постапки за расправање на оставина, за спроведување на постапки за денационализација, легализација на бесправно изградени објекти и приватизација на државно земјиште, добивање дозволи за градење и други административни одобренија, проблеми со присилно извршување врз недвижности и проблеми кои произлегуваат од договорите за закуп. Во однос на правото од работни односи, најчесто се барало правен совет за неисплатени плати и придонеси од плата, повреда на права од работен однос, дневен, неделен, годишен одмор и неспроведување на прописите за безбедност и здравје при работа. По однос на семејството и семејните односи, најчести биле прашањата за развод на брак, уредување на имотните односи помеѓу поранешните брачни другари, определување на чување на деца, издршка на деца и на брачен другар и лица без државјанство и документи за идентификација на член од семејството. Во однос на опфатот на Законот за бесплатна правна помош, во однос на лицата кои што имаат потреба до остварување на правото на бесплатна правна помош,
Можам да кажам дека од 1839 правни проблеми за кои што граѓаните барале помош, поднесени се само, значи, 159 барања, од нив одобрени се само една третина, односно 51 барање, што значи дека опфатот на законот е мал и е недоволен да обезбеди еднаков и ефикасен пристап до правда за нашите граѓани. За тоа придонесува потребата од граѓаните кумулативно да исполнуваат определен статус, да остваруваат приход под 10.500 денари, односно половина од просечната нето плата исплатена во Републиката, и да имаат недвижен имот, чија што вредност нема да надминува 5 просечни месечни бруто плати исплатени во Република Македонија во предходниот месец, што е целосно неоправдано и го десеткува бројот на граѓани на кои што ќе им биде одобрена бесплатна правна помош. Ова, значи, зборува за рестриктивноста на самиот закон по однос на категориите граѓани што можат да бараат, и овој закон е порестриктивен за граѓаните и во однос на законот за социјална заштита, па така сме имале случаи кога корисници на социјална парична помош не можат да го остварат правото на бесплатна правна помош затоа што се собственици на стан во кој што живеат. Според законот за социјална заштита, значи, таквите луѓе можат да добијат да остварат право на социјална парична помош, но според законот за бесплатна правна помош, тие наистите, доколку поседуваат недвижност, нема да им биде одобрено бесплатна правна помош. Значи, заклучоците се следните, дека системот на бесплатна правна помош не е доволен да им овозможи квалитетен и ефикасен еднаков пристап до правда на лицата кои што поради сиромаштија и социјална исклученост не се во можност да ги остварат своите права загарантирани со Устав и со закон. Долг е периодот на одлучување, подолг од законски предвидени од 20 дена, законот има тесен опфат, а граѓаните понатаму остануваат недоволно информирани за да можат да го остварат правото на бесплатна правна помош. За определени правни прашања законот не предвидува правна помош, иако граѓаните имаат реална потреба од правна помош, овде ги споменавме правата од социјална заштита, заштитата на потрошувачи, статусните прашања, или пак прашања за кои што законот ги уредува недоволно, на недоволно јасен начин, што возможува арбитрерно толкување и правна несигурност, како што се заштитата на определени категории на лица. Поради должината на постапката во која што треба да се одлучи за барањето за бесплатна правна помош, тоа е повеќе од еден месец, сите правни прашања, чие што решавање е поврзано со преземање действија во точно утврдени рокови, не можат реално да се остварат во рамки на бесплатната правна помош, и претесниот опфат на категориите граѓани кои имаат право на бесплатна правна помош го невозможува законот за бесплатна правна помош да прерасне во вистинско и ефикасно средство за олеснување на пристапот до правда за граѓаните. Ви благодарам. Благодарам. Значи, сега ја би го предал микрофонот на присутните овдека, доколку имате нешто во врска со наодите, односно како до сега функционира законот за бесплатната правна помош, нешто во врска со она што беше изложено во овој панел од нас тројца, или некоја ваше директно искуство, доколку имате искуство со законот за бесплатна правна помош, ја би ве замолил да се представите пред своето обраќање. Дали има некој? Јас сум судија на Основен суд Скопје 2 Скопје, Граѓански суд, судија Мирјана Николовска Калчиновска, распоредена на Оделот за семејни спорови. Така да во моето искуство сега, откако е донесен законот, имам само два случаи. Јас би скренала на практичниот дел за примената на овој закон. Поднос на тие проблеми кои што и господинот Александар ги спомна, поднос на тоа дали веќе добиената правна помош од страна на адвокат, како квалитетно ќе се спроведе. Дали тој адвокат ќе застапува тужител во граѓанска парница, пошто јас од таму доаѓам, дали ќе застапува
тужен ќе има проблеми со сегашниот закон за парнична постапка, бидејќи по однос на прибавување на докази, ако застапува тужител. Нормално, значи, адвокатот треба да состави тужба, но да достави и докази. Во зависност од тужбеното барање, тука се доказите како што е вештачење, за тоа треба трошоци. А исто така и дали ќе застапува тужен. Од друга страна, значи, тужениот треба, како, односно, адвокатот треба да состави одговор на тужба, но и докази, согласно одговорот на тужба, а и таму, во зависност од тужбеното барање и одговорот на тужба, има основи каде што треба вештачење. Тука, значи, сметам дека треба да се усогласи овој закон со другите закони или па обратно, законот за парнична постапка некој измени да претрпи во врска со веќе донесениот закон за бесплатна правна помош. Благодарам. Значи, тоа што го кажавте беше напоминато. Ја го напоменав на кратко, но во самиот извештај стои како забелешка дека постои дискрепанца помеѓу и законот за парница, но и законот за општа управна постапка не се усогласени со овој механизам. Овде е малце жална ситуацијата затоа што има стейкхолдери, здруженија, има суди, има адвокати. Ни фали Министерството за правда како еден од носителите, поготово на измени некакви кои што би се случиле. И овдека неконстантниот интерес или однос на Министерството за правда е нешто што ја морам да го издвојам. Иницијативите за промена на законот за бесплатна правна помош, што директно преку поднесени policy papers до Министерството, што преку учество во работни групи, како ова што ја спомена представникот предходно, не вродија со плод, односно не наставија во ситуација кај што одговорните институции и лица ќе го разберат овој проблем и ќе обезбедат, се на англиски се вика, еднакви оружја на странките во правниот процес, односно еднаква сила, еднаква поставеност на странките, во случајот како што напоминавте вие, самата странка која што го потребува БПП како механизам е по дефиниција немокна финансиски да може да ги покрие овие трошоци. Така што тоа е увидено и преку мониторинзите кои што ги врша шеста здруженија и ова и во овој турнус, во овој проект, но и предходно. И веројатно во моментот кога ќе се случи волја за покорените измена, овој проблем заедно со представувањето, односно застапувањето во кривичните постапки, кај што исто така треба да има опфат бесплатната правна помош, а тука млади правници имаат многу поголем инсайт во тој дел, односно фалинката која што овој механизам го има, ја има со изоставањето на бесплатен адвокат во кривичната постапка. Е исто така голем проблем, затоа што де факто граѓаните се оневозможени да го остварат своето право на пристап до правда само ради тоа што се финансиски немокни, а процесот, судскиот процес налага изложување на докази, вештачења, со кои што, така што вие сте целосно во право и го цениме тоа што сте го виделе низ вашата практична работа и што го адресирате одека. Ќе го оствари правото на бесплатна правна помош согласно овој закон, но квалитетно нема до крај да се изведе тоа. Дамата има предност. Адвокат Бисера Митик од Скопје. Ке се надоврзам само на тоа што судијата го рече очигледно моите два предмети се кај неа за бесплатна правна помош. Како дополнителен проблем јас би го посочила тоа што се прават дупли трошоци за странките по однос на прибавување на документите кои што се потребни за добивање на решението за остварување на бесплатна правна помош, а ние уште еднаш доставуваме истите документи за кои што повторно се прават трошоци со барање за ослободување на трошоци од постапката кои што фаќаат судски такси, такси за одлука и така натака.
Значи, и не само во оној дел за кој што судијата рече за вештачење, еве и за сведоци, такси, за увиди и така натака. Меѓутоа и овие дупли трошоци кои што се прават подносно ослободување на странките од трошоците на постапката, треба да се изедначат, односно законот за бесплатна правна помош да се изедначи со законот за парнична постапка. И во случај, односно да се направи некоја измена, во случај кога странките кои што имат добиено бесплатна правна помош, автоматски бидат ослободени и од трошоците на постапката, без разлика дали е тоа управна постапка, дали е граѓанска постапка. Како што рековте вие за кривичните постапки, да, жалосно е тоа што не се доделуваат решенија за бесплатна правна помош. Меѓутоа, Министерството за правда, колку што јас знам, имаше оправдување дека постојат бранители по службена должност кои што во кривичната постапка се поставуваат, меѓутоа не за сите кривични дела, нормално. И колку тие бранители по службена должност ги работат предметите, исто така прашање на тоа колку се тие платени од страна на судскиот буџет, тоа е уште и под минимумот на адвокатската тарифа, дури и под она што Министерството за правда го исплаќа согласно законот за бесплатна правна помош. Ви благодарам. Гоце, повели. Благодарам, Александар. Моето име е Гоце Коцески, аз доаѓам од Македонското одружение на млади правници. 5 години работев на оваа тема и навистина ми е мило што имам континуитет во работата на фондацијата во односта на бесплатната правна помош. Закон за бесплатна правна помош ние мораме да огледаме како еден инструмент од еден поширок систем на олеснување на пристапот до правда во Република Македонија. До донесувањето на овој закон во Македонија, тој систем на пристап до правда беше, а и по донесувањето остана фрагментиран. Значи, ние имаме инструменти кои што олеснуваат пристап до правда во кривична постапка, во граѓанска постапка и во управна постапка. Во кривична постапка го имаме задолжителната одбрана и одбраната за сиромашни, согласно новиот закон за кривична постапка. Во паричната постапка го имаме ослободувањето од плаќање на трошоци на постапката. Согласно законот за судски такси имаме ослободување од плаќање на судски такси и имаме ослободување од плаќање на административни такси. Овој закон, доколку ние сакаме да успее и суштински да го олесни пристапот до правда, мора да биде синхронизиран и усогласен со сите овие поединечни инструменти. Во спротивно, се доведуваме до ситуација да даваме правна помош во граѓански и управни постапки, им даваме на лицата адвокат, меѓутоа суштински кога тоа лице ќе дојде пред суд, се соочува првин со плаќање на судска такса, ќе мора да бара ослободување од судска такса и со суштински проблем како да обезбеди наот и мислење од вешто лице, а тоа лице е сиромашно. Во однос на останатите наоди на законот целосно се согласувам, значи тие се тие законот од 2010 година така како што е донесен, уште тогаш беа констатирани недостатоците и тие недостатоци си постојат и понатаму. Огромна критика треба да се упати до Министерството за правда од причина што овие сериозни проблеми беа вочени што при самото донесување, меѓутоа 5 години помина и сега повторно ги повторуваме истите работи, а во неколку наврати имаше можност тоа да се реши. Измените кои што ги се направи во однос на овој закон се исто така дискутабилни. Прво се донесе дополнување барателите на азил да имаат право на бесплатна правна помош во 2011 година. Тоа беше донесено без да се усогласи со законот за азил. И заради тоа се доведовме до ситуација да иако годишно околу 1000 лица претходно бара азил во Република Македонија, ниту еден од нив да нема пристап до правда. Втората измена, исто така донесена на брзинка, со која што го споија законот за правда на децата со законот за бесплатна правна помош. Исто крајно дискутабилно решение на проблемот кој што они го има во однос на тоа како да се плаќаат адвокатите. Значи се става две работи кои што не се во исто кеош. Така да, мое лично мислење е дека мора да се инсистира да се што е можно побрзо донесе целосно нов текст на закон за бесплатна правна помош. Таков текст на законот веќе претходно изработија фондацијата и Македонското одружение на млади правници, кој беше поднесен во рамки на работната група и објавен во еден од извештаите, во кој што се решава проблемот со вештачењето преку воспоставување и бесплатна правна помош со веште лица, кои што исто така ќе се аплицираат лицата и ќе се добијат вештачење. И што е многу важно,
се уредува што се случува со трошоците на постапката кој го добро на бесплатна правна помош. Тоа е практично прашање, меѓутоа знае да предизвика многу главоболки, особено во сегашната ситуација кога тоа не е прецизно и јасно уредено. Така да потребно и третата работа која што е многу важна, а која што на почетокот е спомнав, е да се усогласат сите инструменти за пристап до правда во еден заеднички систем на пристап до правда. Независно дали во овој закон за ППП ќе се вклучат кривичните постапки, меѓутоа барем да бидат усогласени со она со одбраната за сиромашни која што е предвидена со закон за кривична постапка. Благодарам, Гуца. Да, во мислам во еден момент гледајќи ги еволуцијата на законот, значи во извештајот кој што ги имате пред вас, во еден дел е опишана таа хронологија од три измени кои што ги претрпе овој закон и припишувањето и на анализа, односно на извештајов, кога се осврнував на претходните извештаи, сватив дека веројатно оние луѓе кои што се подолго во приказнава се стануваат досадни сами на себе, затоа што се повторува диагнозата цело време, а немаме некој исчекор конкретен, видлив, има некои мали измени кои што реално не аменуваат и не влијаат на квалитетот на механизмот. Пак тука, значи, јас морам да искористам оваа прилика да се заблагодарам на судиите кои што го сваќаат ова, на адвокатите кои што се дел од регистарот регистрирани даватели на бесплатна правна помош, на здруженијата и на во случаја фондацијата и Европската комисија, затоа што ова ќе беше само мртво слово на хартија, да беше оставено само на себе и на државата да го имплементира. Фактот што приносењето на нови закон се оставени толку контрадикторности и недоречености помеѓу останатите закони, поготово парнична постапка и општа управна постапка и деловите што се однесуваат на судските такси, што се однесуваат на вештачењата, кажува доволно дека овдека, како и во повеќето држави, според муабитите што ги имаме правено со странски лица кои што работат на оваа проблематика, спаја нашата држава во една од тие држави кои што не ќе да им помогне на своите граѓани да се справат со своите правни проблеми и се додека оваа тенденција продолжи, козметичко менување на законот, ниско финансирање, голема рестриктивност при дефинирањето кој може да биде корисник и никаква помош кон регистрираните здруженија, значи оно што можеше до сега во првиот панел да го слушнете, укажува на тоа дека имаме реален проблем кој што може да се реши прилично лесно, со малце волја и со малце повеќе средства. Значи, не правиме муаве тука за некои баснословни суми, затоа што реално Македонија не е Кина или Индија со милиарда луѓе, туку тука имаме некад од прилика околу 1,5–1,700 милиони луѓе кои што може да имаат правен проблем. Предходно спомнав, значи, имаме тенденција на осиромашување и на преголема регулација која што нема узди и допрва ние ќе гледаме на зголемени правни проблеми и зголемено сиромашно население кое што ќе има потреба од овој механизам и затоа е многу важно заради секој од нас, но и заради останатите кои што не може да бидат тука да се избориме за некаква подобра верзија на овој закон и тоа ќе продолжи во наредниот период. Ќе збориме за тоа во вториот панел. Јас повелет. Само представете се, ќе ве молам. Јас сум Зоран Петковиќ Бакли, поранешен адвокат, сега председател на Комора на медијатори, иначе еден од поранешната листа адвокати кои што во практичниот дел имам можда највеќе предмети во бесплатна правна помош, над 150 предмети, меѓутоа само еден го наплатиме последниот, иначе најголем проблем. Иначе сум учесник заедно со Гоце од почетокот на донесување и на законот, односно негде 2010-та беше направиме со Опсе заедно. Мислам дека усогласивме све тоа што го кажа Гоце и тоа потрошиме баги време и денови од нашето слободно време. Све беше волонтерски. Колку што можеше да се уедначат сите овие пропусти во сите постапки и во ЗПП и во... Мислам дека ги средиме и имаше одлични предлози.
Меѓутоа, мислам дека од моето искуство и животно, и практично, и во овој дел, проблем е што во досегашниот и во тој закон беше дека средствата ќе бидат од буџетот на Министерството за правда, место да бидат средства од буџетот на Република Македонија одвоени и да се одвои таква служба со средства. Како што едно време у социализмот имаше, не знам сега колку, добро функционирава, сега времето е друго, имаше во секоја општина, имаше правници што даваа бесплатна правна помош. Сега, квалитетот на таа правна помош, да не збориме. Меѓутоа, значи, овдека по мене единствен проблем, иначе можеме да направиме, у Македонија има правници и млади и повозрасни, да направиме квалитетен закон како што беше 2010-та и да опфати све со тоа што само Европската комисија или некој друг, ако сака да има во Македонија тоа што треба да има барем приближно, треба малце да ни помогне со средства, односно да се определат средствата кај дали најдобро би било да бидат одвоени со посебна ставка од буџетот, да бидат фиксни или додатни, за да се знае и тоа, не да бидат, као што беше минатиот пут, годишно милион динара или милиони нешто, не знам, нека ме поправи Гоце, тоа е за 5, 6 до 10 предмети, зависи од предметите какви се. Така да, а кај нас има, мислам дека Гоце ќе ме поправи ако грешам, тачно дека основниот закон, првиот закон има, таму може само 10% да бидат корисници на таа, према тие критериуми. Критериумите ги нема нигде во Европа, такви критериуми, високи. Меѓутоа, мислам дека најдоме некое решение да барем 50% од тие што не можат да се опфатат, да бидат опфатени. Така да беше голем труд, штета, јас натака не знам како завршема, мислам дека, пошто го нема цел закон. Иначе, значи, на почитување Александар, најголем проблем по мене, како од моје животно и вакво искуство, знаеме дека сме во Македонија, значи, од прилика да најдеме колку се потребни средства, да речеме 500 или милион годишно 1000 евра, тоа би, мислам дека би биле доволни за минимум популација да има бесплатна правна помош, квалитетна се разбира од тие здруженија таму кај што имаат обем и се разбира, сеа не дека сум поранешен адвокат, ама еднаш адвокат, секојаш адвокат, без разлика на колешката што рече како работеле тие адвокати што биле по службе на донесени, не, тоа е адвокат и адвокат, сеа како работи, има и добри и лоши адвокати, значи, уште еднаш мојот почитуван пријател Марчулас од Европската комисија, одамна ми е, се познаваме, значи треба да размислим малце да ни помогнат во тој дел. Значи само да ги решиме средствата, другото и министерството, посебно овој новиот министер, сигурно би го прифатил овој закон и сигурно брго би прошол. Само секогаш беше проблем средствата и парите од кај ќе ги дадеме или ќе остане да ни адвокатите или тие да не доваѓаат, да се или да се отпишат од листата ако 10 предмети, тешко да направиш 10 предмети или 20, како јас 100, што ние не наплати, ама можев да издржам, меѓутоа бев, да речем, у кондиција повише, ама так. Колегите помладите не можат, 2-3 без пари, другите, благодарам. Јасно, ви благодарам на вас. Ајде на господинот Манфридас Димантос да му даваме збор, па може да го затвориме овој панел. Манфридас. Да, ви благодарам. Многу ми е интересна оваа дискусија, оваа конференција. Фала многу за толку идеи и препораки. Што се однесува до Европската комисија, ние навистина не можеме да дадеме некој финансиска помош директно во бюджетот на државата во моментот. И како што рече колегата од делегација, ние очекуваме дека државниот бюджет сам ќе најде средства, значи Министерство за финансии и други органи, за толкави приоритетни области како што е пристап до правда. Тоа е фундаментално право и
за тие фундаментални прашања треба да се најдат средства. Јас би сакал нешто друго, може да спомнам. Многу интересно ми беше излагање на колешка за правни проблеми со кои се соочуваат овие сиромашни, маргинализирани луѓе. Значи, мислам, клучната цел на целиот овој проект и зафат на граѓанското општество и правно општество во целина би требало да биде намалување на потреба на правна помош, намалување на правни проблеми како толкави, значи колку што помалку луѓе ќе се соочат со правни проблеми, толку повеќе луѓе ќе бидат задоволни со државата, задоволни со својот живот и ќе можат да бидат попродуктивни во економски и сите други смисла. Значи, баш мислам во иднина, во иднински зафати, проекти, иницијативи, мислам мораме да размислуваме со какви правни проблеми се соочуваат сиромашни луѓе и да погледнеме на тие правни проблеми подлабоко, да видиме дали можеме да ги решиме со соодветни институции. Преку децентрализација на правна помош, мислам во вашите закони за влада, за министерства, за управна постапка и генерално управување во јавен сектор, треба да стои дека секоја државна служба екс официо мора да даде правни совети и совети генерално за граѓаните, нели? Тие се финансирани од државен буџет и граѓани се ствари донато, како се вика, плаќаат преку даноци, уствари се носители на бюджет. И тие имат право да добиват сите совети од тие, значи, државни служби. И не треба да се оди преку некои трети лица, адвокати, друштвоја, пријатели, комшии, туку треба прво и најбитно да се подобри услугите на граѓани, консултативни, советодавни услуги во тие клучни институции. Тука претежно е фонд за здравствено осигурување, пензиски инвалидски фонд, Министерство за труд и социјална работа. Значи, тие најбитни тела со кои сиромашни, маргинализирани граѓани се соочуваат, со кои имат некој правен проблем. Значи, да видиме, може таму треба мали правни промени и да вие можете да лобирате тие промени, да ги организирате конференции со надлежни тела и да пробувате да подобрите правната состојба или институционална состојба или практична некоја состојба. Во тој начин ќе намалиме број на потреба на правна помош како толкава и ќе има помалку притисок во општеството. Секако друга тема е подобрување на бесплатна правна помош како механизмот и се служуваме дека има сериозни проблеми во тој дел и се надеваме дека ќе бидат тие проблеми решени колку што побрзо. Ви благодарам. Пред да преминува на вториот дел, мал осврт на ова што имам. Фредас го кажа и предходните говорници. Моје лично убедување е дека парите не се проблем. Значи, кога може за една ограда која што реално не требаше и така се решило да кошта над милион евра, не далеко од тука, милион евра да се апроприираат за цел ваква како што е пристапот до правда, овозможување на пристап до правда, во држава, пак ќе спомнам, не е ни Индија, ни Кина, со милиарда луѓе,
не треба да видат проблем. Овдека се работи недостаток на волја, се работи за хиперпродукција и неусогласаност на законски, подзаконски, било какви прописи кои што државните институции, парламентот, значи целокупниот апарат во последно време ги штанца, и јас не можам да се сложам повеќе со ова што го кажа Манфредас, дека треба да се намали потребата од правна помош, да се намалат проблемите кои што граѓаните ги искусуваат, за да нема оптеретување толкава. Е, сега, тоа е више малце поинаква зверка од ова што овде како збориме. Повторно ќе кажам, значи, ќе следи ескалација на правните проблеми. Во наредниот турнус на мониторинг на ова законско решение кое што е планирано, фондацијата заедно со здруженијата и со поддршката од Европската комисија, овој пат ќе се осврне на два елемента кои што треба да ни помогнат понатаму во лобирање и во буквално да ни покаже процесот колку е саат. Значи ќе пробаме да ги мериме ефектите од бесплатната правна помош дадена и од здруженијата и од државата, односно од министерството преку адвокатите кои што ќе ги доделува на апликации. Ќе се мери задоволството и квалитетот кој што таа бесплатна правна помош ќе го гледаат и ќе го уживаат граѓаните. И втората работа, опфатен, тој дел ќе биде опфатен со вториот панел, е еден нов механизам на решавање или едукација на граѓаните во врска со лавиринтите поставени пред нив од страна на решенијата и институциите во кои што мора да се снаоѓаат. Значи, конкретно зборувам за сесии кај што групи на граѓани ќе може да слушнат и да добијат информации во поодредени правни прашања. Да речеме работни односи, проблеми од работни односи или проблеми од социјална заштита. Така што ова се некои нови идеи кои што фондацијата заедно со здруженијата ќе проба да ги опипа и да ги имплементира во следниот период, и истите тие да бидат употребени како механизам за да се укаже на поточните правни проблеми кои што граѓаните ги имаат, да се олесни нивниот процес на решавање и нивниот пат до остварување на своите права на граѓаните. И за таа цел, значи, во овој втор панел имаме поставено некаде околу 4 кратки излагања. Јас ќе бидам поприлично краток. Препораки за реформа на правната институционалната рамка ќе биде она што ќе го зборам јас. Заштитните механизми на правото на бесплатна правна помош, она што го спомнав на почетокот, адвокат Благоја Пандовски. Финансиска одржливост на обезбедувачите на бесплатна правна помош, тоа ќе биде тема што Ирлана ќе ја покрие, и посветеноста на тамошно зајакнување на маргинализираните групи, мојата колешка од фондацијата, Сузана Велковска. Накратко, значи, основна препорака која што се провејува ни сите извештаи за примената на законот е потреба од лавока и суштински измена. Значи, тоа више го спомнавме еднашка. И само преку корените измена на постојниот систем ќе може да се олесни пристапот до правда на сиромашните граѓани и на оние кои што спаја на ранливи категории, што сега моментално не е случај во конкретниот период кој што ние го наблюдуваме. Со тоа нема да се придонесе само до олеснување на пристапот до правда, туку и повремените промени кои што се случуваат не го олеснуваат приставот до правда, туку уште повеќе го компликуваат. Имаше преска едно мало излагање во врска со азилантите, го се ги спомна. Оваа година ние бевме сведоци првпат лице кое што не е граѓанин на Република Македонија, со огласност на измените кои што се случија во Законот за бесплатна правна помош, да аплицира за адвокат за остварување на своето право на азил. И само едно лице успеа да го оствари тоа право. Значи, во меѓувреме 47 баратели, потенцијални баратели на азил, бидна, не е среќен термин, депортирани, бидна тргнати од Македонија, додека го чека исходот на нивната апликација за бесплатен адвокат. Процесот на чекање, она моментот како било извршена таа измена и несогласеността со законот за азил, доведува до ситуација да ние имаме механизам кој што постои на хартија, а не функционира. Затоа еден од аргументите зашто е потребна длабока и суштинска измена е овој.
нејасноти и празнини што ги спомнавме преска, што се содржани во механизмот, закона за парнична постапка и општа управна постапка, кои во однос на трошоците отежнуваат примината на законот, со што состава простор за неконзистентно и арбитрарно постапување страна на институциите. Значи, тука останува волјата на судечкиот судија како ќе постапи или човекот што решава во Министерство за правда по однос на апликациите, и со тоа арбитрарността е она, се присутна. Ограничувачки неоправдани услови кои што законот бара од граѓаните ги исполнат да се стекнат со правна помош. Значи, има овој закон содржи услови кои што се построги од законот за социјална заштита, а се однесуваат во врска со правото на социјална парична помош. Значи, имаме ние ботолнек, односно стеснување, кое што превенира многу луѓе кои што реално припаѓаат на маргинализираните групи. Конкретно, имавме прилика ние во два наврати, во Шуто Ризари, во меѓуопштински центар за социјални работи, да видиме луѓе кои што се мачат да аплицираат за постојана парична помош или за детски додаток, не можат да стигнат до остварување на тоа право, а тоа право пак е предуслов за да можат да користат бесплатна правна помош. И сега на нив им треба правна помош за да остварат еден од условите за да дојдат до бесплатна, и со тоа имаме, или во последно време го спомнав ова со поврзувањето на Министерство за правда со Агенцијата за катастар. Они да велат дека тоа е за да се зголеми експедитивноста во решавањето, а исто така и поточно и полесно да видат дали некој има имот кој што е поголем од 5 просечни плати или како му доаѓа 1000 евра, а верувам дека секој дури и она најмаргинализираните луѓе освен бездомниците имаат некаков недвижен имот што е над 1000 евра, и со тоа они се надвор од законот оставени. Во периодот на мониторинг имаше некаде кај нова година на момент кај што ние направивме пресек, и просечниот период на одлучување на Министерството за правда во тој момент беше над 80 дена по однос на апликација за БПП. Имаше и рекорд еден кој што беше 330 дена. Значи, имаше некој што 330 дена, скоро 11 месеци колку му доаѓа, чекал одговор дали ќе добие или нема да добие адвокат од државата платен. После тоа просекот е паднат некаде на 50-тина дена. Со тоа големиот државен апарат кој што ние секако во даночни обврзници го плаќаме е крајно неефективен. Значи, еве, за денешниот настан јас не можам да обезбедам човек кој што работи на проблематика на бесплатна правна помош од Министерство за правда или од централата или од подрачна единица да дојде и да земе дел во еден од овие два панели, и да, или да ја брани или да не ја брани страната која што е напаѓана. Така што и пристапот на самите институции е многу јалов и многу многу слаб. Така што експедитивноста е врзана со тој момент, брзината во одлучување. Предходната правна помош е претесно дефинирана, и заради тоа што е претесно дефинирана, остава многу луѓе надвор. Не значи дека здруженијата, и како што спомна Оливер, се држат до цврстото слово на законот, кој ќе им чукне странка на врати, кој ќе праша за некој проблем што е надвор од опватот на законот, поготово ако се работи за општа правна информација. Значи, тоа е индивидуално оставено на правниците што работат таму, али сепак е проблем. И тоа е нешто што мора да се адресира за да може да биде подсообфатен, и кој што спомна Манфредас, да нема потреба од бесплатни адвокати да се доделуваат, туку да има поолеснет пристап до право и до правда и до остварување на своите права. Техничката опременост, недоволна и кадровската екипираност на подрачните оделенија на Министерство за правда е нешто што провејува во скоро сите извештаи. Значи, услов на подрачните оделенија на Министерство за правда е да имаат правник со положен правосуден испит кој што ќе биде назначен за оваа тематика. Во претходната година, во претходниот извештај кој што се однесува на 2013 година, фондацијата и здруженијата имаат идентификувано дека само 10 од 33 подрачни единици имале правници со положен правосуден испит, ги исполнувале условите со закон што се наложени, а сега имаме подобрување во тој дел. Значи, само мислам дека 3 од 33 подрачни оделенија, пишува во извештајот, нема факета за збор, само 3 од 33 оделенија немаат правник со положен правосуден испит кој што работи на оваа проблематика. Според одговорите добиени преку барање за пристап до информација од јавен карактер. А во реалност не мора да значи дека секаде има човек со положен правосуден испит кој што работи на оваа проблематика,
Може би исто така се случува во некои подражни оделенија, тие луѓе да работат на други прашања и на проблеми, кои што се поинаков карактер, не се бесплатна правна помош. А препораки кои што сакам да ги спомнам и треба да се земат во предвид во врска со законот и со механизмот, е дека промените на законот и постапките за измена треба се спроведуваат транспарентно, во која суштински неформално ќе бидат вклучени засегнатите страни. Оно што го спомна представникот на Министерството за правда е недоволно. Значи, седнување и работа на работна група за затворени врати, која што излегува со некаков заклучок, документ, стратегија, а после тоа таа е тотално заборавена и од страна на министерот, и од страна на целата влада, дури и од оние кои што можат да иницираат дискусии во рамки на парламентот, е недоволно јасна и гласна иницијатива за промена. При исполнувањето на условите кои граѓаните се наложува да треба да ги исполнат, треба се земат у предвид Европската конвенција за човековите права и критериумите на Европскиот суд за човекови права во предметот Ери врсес Айрланд. Значи, оно што ние овде како дефинираме и го сваќаме како маса која што треба да има пристап до бесплатна правна помош е многу во некои делови дури дискриминаторски опишана, така што на ова треба да се посвети малце внимание. Единствен инструмент за олеснување на пристапот до правда, кој покрие бесплатната правна помош, ќе ги опфати судските такси и трошоци за обезбедување докази, нешто што и Гоце го спомна Пријеска и колегата доле, е нешто што е необходно за да проживее и да се реализира реално еден механизам ваков. Министерството за правда мора да се подобри кадровски и технички, да почне да мери какви прашања имаат граѓаните, какви проблеми имаат граѓаните, каква помош добиваат од нивните подрачни оделенија, со вработените кои што они ги имаат распоредено таму. Значи, мора малце по-добро следење на правните проблеми и на помошта која што ја даваат, а во моментот не постои, како и квалитетот, нели? За да може да се направат анализи и истражување и за да има исчекор. Значи, не може Министерството и државата се подпираат на граѓанскиот сектор, кој што неуморно цело време наоѓа финансии или свој или од трета страна, да ги работи анализите и мониторингот, да ги произведува во форма на конференции вакви и во форма на извештаи, а при тоа тие да поминат незабележани. Значи, тоа е недозволиво, кога веќе го прават, а реално во идеална ситуација треба Министерството само да го прави. Министерството како институција која што постои за да им служи на граѓаните на државата, треба да има еволуција во својот пристап, подобрување во својата работа, не само Министерството за правда за секоја, но во конкретен случај за правда збориме, значи, како правен инструмент кој успешно може да го адресира проблемот на правната отуѓеност и неукост, сите имаме тука улога некаква да помогнеме, но носечката улога е во рамки на оние кои што ја носат правдата. Тоа е Министерството, тоа се судовите и внатре процесите врзани со нив. Интегрирање на здруженијата кои што обезбедуваат правна помош во системот за бесплатна правна помош. Значи, не треба бидат оставени како деца најдени на улица, сами на себе, треба да бидат интегрирани на некој начин кај што ќе може да црпат, да разменуваат искуства, да црпат идеи, да бидат поддржувани, надградувани и стимулирани. Јас како правник, кој што се запиша на правен 2003 година, можам да кажам дека Македонија има хиперпродуцирано правници со лопатата на Рина човек и е штета и гревата да не се интегрираат здруженијата и да не постанат двигател на оние кои што се правници, не се адвокати, не се обвинители, не се судии, а имаат волја, знаење и енергија да работат на оваа проблематика. Така што овдека тоа е нешто што ни Европската комисија со колку пари да даје не може да го направи, нити ние не можеме да го направиме. Тука се универзитетите, битни клиниките, правни, клиничката работа, значи адвокатската комора, има тука низа на субјекти кои што треба да се вклучат и треба да направат нешто за правниот систем да биде помалце болен и по-услужлив кон граѓаните, а со тоа и да имамо одржлива соработка и размена на информации помеѓу фелите различни. Антагонизмот кој што постои од наодамна помеѓу нотари, извршители, адвокати, не знам уште што све не е одржлив на долг рок и со тоа не доведува до полесен правен систем за граѓаните. Така што една од препораките се однесува на тоа дека некој треба да превземе водство и да помогне да се зближат сите овие субјекти. Во овој дел ја би имал толку,
би го поканил Благоја Пандовски да... Може малко во контекст се извинувам што прекинувам. Сакате да, да под... Да, по однос на... Или сакате тоа... сега? Сега, видејќи сега го истакнавте. По однос на тоа за дипломиран правник со положен правосуден испит, како што е регулирано во законот. Јас мислам дека тоа грешка. Бидејќи сега, со новиот ЕКТС, имаме дипломиран правник звање со 180 кредити, тоа е 3 години. Тие немаат право да положат правосуден испит. Правосуден испит полагаат со 380 кредити, тоа е онен мастерот. Значи, или ќе треба тука да се одстрани со положен правосуден испит, а исто така во член 18 е напишано еден правник со положен правосуден испит. Исто грешна терминологија во законот. Дали се согласувате тука, си присутните? Накратко само да видам. И само уште нешто. Значи, зошто ми е потребен положен правосуден испит на еден вработен, затоа што по ЗПП тоа би било потребно само за застапување на тоа здружение. А за работата на тоа здружение нема потреба за положен правосуден испит. Благодарам. Значи, само кратко. Во моето излагање точно напоменав неусогласеността. Зошто толку квалификации за еден правник, кој во суштина според законот и не му се дадени овластувања. На тој начин би се олеснила работата на самото здружение, би било полесно да функционираат повеќе здружения на тој начин. Вака, кругот е ограничен. То сосема точна и на место забелешка. Значи, ова е едно од небулозите што се има случајно приносење на законот, и не само на овој закон, туку е, како што може видите тоа со кога еден правник е квалификуван да полага правосуден испит, е исто така едно од сличните небулози што се пробивуваат во други законски решенија. Ние сме зборале тука, во нашиот мал затворен круг на здруженија кои што се овластени за давање, дека давање на бесплатна правна помош, дека е потребен систем на тријажа. Значи, вие кои ќе отидете на ургентен центар, не ме гледа одма хирург. Има човек што првин треба да реши за кај сте вие. Ако ви треба неурохирург, идете кај неурохирург. Ако треба да ви стават инфузија, ќе ве пуштат кај сестрата. Така што тој момент на подвојување на типови на правни проблеми, за да може да се покрие поголем број на население со правни проблеми, недостасува затоа што е наметнат ваков услов, а со ваков услов, чисто за илустрација, 6 дружинија да може да оперираат во текот на една година, да го прават ова што го прават и да дадат бесплатна правна помош, еве имавме среќа на 1800 луѓе да им помогнеме. Кошта, колку што кошта отприлика државниот, односно цифрата издвоена од државниот буџет за целиот БПП закон. Значи отприлика околу 560.000 евра кошта. Е сега тоа кошта толку многу затоа што вие некој што положил правосуден испит не можете да го плаќате како некој што нема положено правосуден испит. А тој човек што положил правосуден испит одговара на прости прашања, пополнува формулари, што е некаква форма на правна помош што не мора да ја дава он како лица со положен правосуден испит. Така што тука има многу недоследности. Надоместот, тоа ќе има мало свртелена за тоа, надоместот на здруженијата, односно на надавателите од државата за општа правна информација, не е одржливо вие да ви чукаат на врата 1800 граѓани со проблеми, а државата да препознава само одобрена апликација за бесплатна правна помош, која што е надоместо. Така што има многу дискрепанци и ви благодарам што го посочив тоа. Ќе оставиме време на после завршниве две излагања, три излагања за дискусија. Ќе ве замолам да ги запамтите вашите прашања и коментари, ќе им даваме прилика. Здраво, моето име е Благоја Пандовски. Јас сум адвокат од Скопје. Сум дел од, односно запишан сум во регистарот на адвокати и давател на бесплатна правна помош, но и покрај тоа, значи во корелација со здруженијата, односно овластените здруженија за давање на бесплатна правна помош, имаме поднесено околу 15 на тужби до Управниот суд во ситуација кога со решение на Министерството за правда е одбиено правото на
бесплатна правна помош. Секако, управниот спор, односно тужба, не е единствениот механизам, тој почнува многу порано и завршува многу подоцна од самата управна тужба, па јас би дал еден краток осврт на заштитните механизми кои нели стојат на располагање за заштита на правото на бесплатна правна помош. Истите започнуваат многу порано, значи, кога едно лице ќе детектира дека има определен правен проблем и ги исполнува условите за доделување на бесплатна правна помош, најпрво се обраќа до овластените здруженија, барем такви се оние искуства од овие 15 случаи кои јас ги споменав. Истите му ја пружат на предходна помош, обезбедуваат определена документација која по правило и по закон треба самото министерство да ја обезбеди, но со цел да се убрза постапката покрај оние основни документи кои барателот ги дава во заедно со барањето. Овие овластени здруженија му помагаат на апликантот да ги обезбеди овие документи со цел да се убрза постапката. Е сега со поднесувањето на самото барање во Министерството за правда, кое инаку е управен орган, тука имаме еден класичен пример на мериторна надлежност на управен орган. И оно што предходните говорници пред мене го истакнаа, евидентно е дека во ова Министерство за правда, барем оние луѓе кои одлучуваат мериторно по овие барања за бесплатна правна помош, треба да бидат добро правно подковани, односно, ако ништо друго, да ги превземат сите оние процесни действија кои им стојат на располагање, а има такви, со цел правилно да утврдат фактичката состојба и правилно да проценат како би донеле правилно решение дали во определен случај се дозволува или не се дозволува бесплатна правна помош. Министерството за правда има на располагање мрежа, односно контакти со властени институции, од кои на еден брз начин би требало да ги добие основните информации за тоа дали лицето ги исполнува условите или не. Меѓутоа, и покрај ова, значи земено од искуство во овие 15 на случаи, морам да кажам дека овие решенија се носат по некој образец. Односно, не се доиспитува во целост фактичката состојба, не се доиспитуваат во целост околностите поврзани со баратело за бесплатна правна помош. По тие причини, решенијата кои беа предмет на управните тужби содржат голем број на како на процесни, така и на формално-правни недостатоци. Пред се, во истите, значи, Министерството за правда прибавуваше информации од катастарот, од Управата за јавни приходи и сите оние други, Центарот за социјални работи, сите оние други институции, меѓутоа, до крај не беа истите обработени. Еве, например, во некој од решенијата се наведуваше дека барателот поседува недвижност. Таа информација има добиено од страна на катастарот. Меѓутоа, за да тоа се концепира во склоп на одредбите од Законот за бесплатна правна помош, несомнено мора да се утврди колкава е вредноста на таа недвижност. Дали влегува во оние рамки кои се законски утврдени или не? Недвижноста како недвижност сама по себе, никаде во ниједен закон не е запишана како ограничувачко право на некој да бара бесплатна правна помош. Понатаму имаше исто една интересна ситуација во едно конкретно решение. Имено таму беа добиени податоци од два државни органи за една иста работа, а се работеше за исто така за недвижност. Значи, катастарот даде информација дека барателот не поседува никаква недвижност. Меѓутоа, управата за јавни приходи, веројатно консолидирајќи некои постари информации кои ги има, даде информација дека човекот плакал определен данок на имот на недвижност. Во ваква ситуација, Министерството за правда во конкретниот случај одлучува да го земе во предвид известувањето на еден рестриктивен начин на Управата за јавни приходи, иако се знае дека катастарот, кога се однесува за недвижностите, го има примарниот збор, тој ги има најсвежите и последни информации за тоа дали определено лице поседува или не поседува недвижност, и користејќи ги овие информации, наспроти оние кои ги добиваат катастарот, во образложението тврди дека лицето нема да добие бесплатна правна помош за тоа што поседува недвижност. Иако
катастарот дава сосема поинаква информација. Сега, интересно е дека, значи, од кога ќе се добијат решенијата позитивни или негативни, истите имаат право, немаат право на жалба, значи, но имаат право да, против нив да се поведе во рокот 30 дена управен спор. Еден од проблемите кои исто така се јавуваат тука и би го ценил како недостаток на Министерството за правда, е тоа што доставата на овие решенија е вршена по обичен пат, значи со обична пошта, не со препорачана пошта. Во таква ситуација се случува да се јават определени недостатоци во поглед на времето, односно отпочувањето на рокот, кога тече рокот за управен спор. Значи, не може Министерството за правда, некој кој има процесно право со самиот момент на добивање на решението за бесплатна правна помош, позитивно или негативно, истото да му го доставува по обична пошта, а поштарот да му го остави во сандачето, па потоа да настапи недоумица од кога тече рокот за поднесување на управен спор. Тоа е 30 дена, но од кога? Ова е исто така еден од поголемите проблеми, бидејќи колку што беа 15 на случај, во поголемиот дел од нив немаше доказ за тоа кога барателот го примил ова решение. Што се несува до самиот управен спор, истиот како механизам, да, постои, меѓутоа прашање е колку е овој механизам ефективен. Зошто? Затоа што, значи, ние ги поднесовме отприлика пред една година овие тужби и по истекот на една година, со тоа што јас се обратив и барав приоритет во решавањето на овие предмети пред Управниот суд, до сега имаме само една пресуда првостепена, која е позитивна, значи судот ја усвојува тужбата, меѓутоа помина година дена од тогаш, а од сите 15 имаме само една позитивна пресуда. И сега, кога ова би го ставиле во концепт на тоа дека секој барател на бесплатна правна помош не му е приоритетот самото одобрување или неодобрување на бесплатната правна помош, туку целта и приоритетот на неговото аплицирање е остварувањето на правото за кое тој всушност аплицира, значи за кое треба да го процесуира пред суд. Знаеме дека сите права се подложни на определено, некој од нив се подложни на застарување, на пример определени права во прометот, нели, на стоки и услуги застаруваат за 3 години. Е сега, хипотетички, доколку не му се одобри, значи, остварување на определено имотно право на барателот на бесплатна правна помош, и тој треба да оди во управен спор, таму да изгуби уште една година, па може би да оди во второстепена постапка пред Вишиот управен суд по жалба, да изгуби уште една година таму и предходно да има протечен уште некој рок. Која е суштината на неговото барање за бесплатна правна помош, ако протече толку голем рок на ово одлучување? Дали можеме да зборуваме за ефективен механизам? Дали можеме да го речеме управниот спор ефективен механизам за остварување на правото на бесплатна правна помош? По мене, тоа не е целосно ефективен механизам. Исто така, наспроти она што го, ќе се навратам малце назад, наспроти она што го напоменав во Министерството за правда, при донесувањето на овие решенија, каде што многу лошо се утврдува фактичка да состојби се прават низа процедурални повреди и повреди материјалното право, имав една интересна ситуација да покрај овие 15 тужби кои ги поднесовме до самиот суд, мене ми беше одобрено како застапник во бесплатна правна помош едно решение, ама каде што буквално немаше никаква можност да се отпочне спор. Значи, се работеше за утврдување на право на собственост, лицето немаше владение на собственоста веќе 5 или 10 години, го имаше изгубено владението, немаше ниту еден документ од кој можеше да се утврди дека постои определен континуитет или право со кое тој може да го бара правото на собственост, а сепак Министерството за правда донесе позитивно решение и ми го достави да ја застапувам ова личност, па потоа се обратив до Министерството, кога направив анализа на случајот, се обратив, кажав дека во овој случај нема право, мислам, правото не може да се оствари, бидејќи истото не постои, па Министерството донесе друго решение со кое го укина предходното решение. Ова сакам да го напоменам во корелација со оно што предходно го кажав, дека
имам чувство дека овие решенија се носат на начин на кој добро не се утврдува дали во конкретниот случај постои или не постои можност за остварување на правото на бесплатна правна помош. Што се однесува кога веќе ќе поминат сите оние инстанции во домашното законодавство, да, секако, согласно Европската конвенција за човекови права и процедуралните правилници на судот на Европскиот суд за човекови права, како можност постои поднесувањето и на апликација. Таа претежно би се однесувала на членот 6, односно заштита на правото на судење или правото на правечно судење. Меѓутоа, имајќи во предвид дека и на судот во Страсбург треба 3 до 4 години понекогаш да донесе ефективна одлука, повторно се поставува прашањето на крајот која е целта на барателот на бесплатна правна помош кога тој не може да си го оствари основното право, бидејќи правото на бесплатна правна помош е само споредно право кое овозможува остварување на определено право предмет на барањето за бесплатна правна помош. Јас имав и малце подолго излагање, меѓутоа во со оглед на тоа дека нели сме при крај со времево, тука би прекинал, мислам дека на кратко успев нешто да објаснам од овие механизми кои по мене, значи оние механизми кои во државата стојат на располагање не се ефективни. Ви благодарам. Благодарам многу. Едно мало пояснување. Значи до моментот на затварање на извештајот од управниот суд не беше донесена ниту една пресуда по однос на оние што беа стратешки поднесени во рамки на проектот. Ова е една позитивна пресуда со која што управниот суд го уважува барањето за бесплатна правна помош. Се случи пред недела дена? Да. Недела. Помалце од недела дена. Така што останува забелешката дека управниот суд веројатно, како и за многу други типови на предмети, воопшто нема брзина и експедитивност во постапувањето и повеќе од година дена се чека на неговата одлука, крајно недопустливо, и со тоа се анулираат сите механизми за заштита на правото на второстепеност. Така што тоа е само која забелешка сакав да го дам. Би ја замолил Елена да повели со незивното излагање и потоа ќе слушаме Сузана. Благодарам, Александар. Најпрво, добар ден на сите. Моето име е Илана Георгиевска. Работам во Македонското здружение на млади правници, кое во случувањата околу правото на бесплатна правна помош е вклучено уште во самите почетоци од 2007 година и активно веќе 5 години работи од областта на бесплатната правна помош. Оно што јас го имам моментално да го кажам е за потребата од постигнување на финансиска одржливост на обезбедувачите на бесплатна правна помош. Предходно сакам да им се заблагодарам на колегите што го начнаа мојот дел од денешното излагање, на судиката Мирјана Николовска-Калчиновска што даде добра забелешка околу вработувањето на дипломиран правник во самото здружение, кој што ќе биде одговорен за обезбедувањето на предходна правна помош. Па така сакам да се надоврзам во тој поглед во однос од друг аспект. Вработувањето на дипломираниот правник, кој што ќе обезбедува предходната правна помош во здружението, повлекува некои трошоци за самото здружение. Така, самото здружение треба да одвои минимум 30.000 денари за плаќање на дипломираниот правник, кој што ќе биде вработен во здружението, кое што нешто представува проблем од аспект на одржливост на работата на Сдруженијето согласно одредбите на Законот за бесплатна правна помош. Од друга страна, Министерството за правда ќе ги надомести само оние трошоци кои што настанале на едно Сдружение во поглед на обезбедена предходна правна помош, каде што барањето е одобрено, односно каде што е добиено позитивно решение. Со други зборови, во случај во кој Сдруженијето ги искористило своите капацитети за решавање на проблемот на барателот со обезбедување на правна информација или кога е поднесено барање за бесплатна правна помош, меѓутоа Министерството одлучило дека барателот не ги исполнува условите за бесплатна правна помош и е донесено негативно решение, во тие случаи Сдруженијето, иако ги искористило сите капацитети за обезбедување на предходната правна помош, нема да му бидат надоместени трошоците кои што настанале за него.
Генерално гледано, во 18 месечен период на имплементација на целиот проект на пристап до правда, сите 6 дружини од неформалната мрежа имаат обезбедено предходна правна помош, како што кажа и моите колеги, во над 1800 случаеви. До сега само за 31 случај се надоместени трошоците кои што настанале за овластените здруженија, што значи дека настанува очигледен несразмерен однос помеѓу условите кои што треба да ги исполни едно здружение за да се стекне и за да го одржува тоа овластување за бесплатна правна помош, и од друга страна трошоците кои што паѓаат на терет на државата, односно кои што Министерството за правда од неговиот буџет ги одвојува за надоместување на трошоците на едно здружение. Статистичките податоци говорат дека за периодот од 6 години сите 9 здруженија кои што се регистрирани во регистарот на овластени здруженија за предходна правна помош заедно немаат надоместено сума потребна за неколку месечна плата за едно лице вработено во едно здружение. Тоа значи дека без подршка на еден донатор кој што ќе издвои средства за месечна бруто плата за еден вработен правник во едно здружение, ниту едно здружение нема да може да биде способно да го исполни тој услов кој што е предвиден во Законот за бесплатна правна помош за да се одржи тоа овластување на самото здружение да биде вклучено во давателите на бесплатната правна помош. Доколку престане донаторската помош врз основа на која здруженијата обезбедуваат месечен приход за вработениот правник, тогаш здруженијата, како што кажав предмалку, нема да бидат во можност да го исполнат тој услов и аналогно го губат од тука интересот да проложат понатака да даваат бесплатна правна помош во согласност со одредбите на Законот за бесплатна правна помош. Во овој контекст е и препораката која што ние ја даваме во извештајот кој што е пред вас, во поглед на постигнување на финансиска одржливост на сите здруженија. Здруженијата има неколку здруженија во Република Македонија кои што имаат изграден капацитет во оваа област и кои што секојдневно контактираат со корисници на бесплатна правна помош и кои што веќе имаат изградено свои критериуми и изграден начин како да помогнат на тие корисници, на тие баратели на кои што им се најпотребни правни информации и било каква правна помош која што нивки им помогне за решавање на некое нивно правно прашање. Затоа наш генерален заклучок на сите од неформалната мрежа за бесплатна правна помош е дека државата треба да го искористи тој капацитет на здруженијата и да ги вклучи во националниот систем на начин на кој ќе овозможи остварување на нивните реални трошоци кои што тие ги имаат во нивната секојдневна работа. Ви благодарам. Благодарам, Милена. На кратко само, значи, имамо дели во регионот, каде речеме Хрватскиот, кај што за секоја дадена општа правна информација, која што ја даваат овластените здруженија, државата обезбедува нешто помеѓу пола евро и евро. И тоа е недоволно, но сепак е некаков почеток и е некаков стимул за да функционираат и да даваат општи правни информации здруженијата. Кај нас такво нешто не постои, кај нас дури и оние тешко заработени 1100 динари по одобрена апликација, многу долго се чека во просек на занимната исплата, се работи за неколку месеци во добра варијанта или во лоша варијанта повеќе од пола година, односно пред истекот на календарскиот на буџетската година биднуваат исплатени најчесто здруженијата од Министерството за правда за она што они реално го заслужиле по закон, а тоа е 1100 денари за секоја одобрена апликација и тоа во прва инстанца. Малце нејасно останува дали Министерството за правда ќе исплати, еве да речеме во случајов кога преку тужба е остварено правото на бесплатна правна помош од страна, значи доделено од страна на управниот суд, дали тогаш за таква преиначена одлука во втора инстанца они исплаќаат. Значи има милион недоречености и проблеми кои што се однесуваат на одржливоста на ова. Сузана, повели. Благодарам, добар ден и од мене. Јас накратко би сакала да ви ги доближам другите форми на обезбедување на правна помош
И тоа за групи граѓани кои што се социјално маргинализирани. Мено фондацијата има историја на работа во унапредување на здравствените и човековите права на социјално маргинализираните групи, кои што се маргинализирани и воедно и социјално исклучени поради здравствениот статус, поради одредени однесувања или поради припадност на одредена етничка заедница. Тоа се групите кои се фокус на интересот на фондацијата во однос на заштита и унапредување на здравствените права пред се. Овие групи спаѓаат сексуалните работници, корисниците на дроги, трансродните лица, луѓето кои што живеат со ХИВ и ромите како особено ранлива етничка заедница. Во текот на сите презентации до сега, кои се однесуваа на стандардниот облик за овозможување на правна помош, како што е бесплатната концептот за бесплатна правна помош, се широко ја дефинираат популацијата која што, за која што е намената правната помош и се однесува на сиромашните луѓе. Слушнавме за низа недостатоци и потреба од унапредување на овој облик до кој што дошле Сдруженијата во текот на нивната работа во следењето на тоа како се обезбедува, а и самите тие нели се обезбедувачи на бесплатна правна помош. Сега, овде би додала и тоа дека овој облик на правна помош има уште еден недостаток заради така широко дефинираната целна група како сиромашни, што ретко или дури воопшто не ги не излегува во пресрет на потребите на припадниците на овие маргинализирани заедници кои што ги спомнав предходно. Од тука е и потребата за развивање на други облици, други модели на за обезбедување на правна помош, односно програми за пристап до правда за овие, за припадниците на овие заедници. И фондацијата посебно работи и ги разви во последниве 4-5 години како модели за правна помош, параправните програми и така наречената адвокатура на маргините. За параправните програми е специфично што параправниците кои што се обучени да овозможуваат и да даваат одредена правна помош, потекнуваат од заедниците на кои што им ги даваат своите услуги. А пак за адвокатурата на маргините се е специфично тоа што правната помош се дава на местата каде што одредени заедници се наоѓаат, буквално на улица или во места каде што добиваат друг вид на помош согласно на нивните потреби, како што се центрите за намалување на штети од користење на дроги и слично. Во врска со моделот за параправна помош, фондацијата го поддржува од 2011 година и во него го спроведуваат три ромски граѓански организации: КАМО Делчево, Цедрим од Скопје и Ромскиот ресурсен центар исто така од Скопје. А целокупната техничка поддршка и развивање на целокупниот концепт за овој вид на параправна помош го обезбедува асоциацијата ЕСЕ. И сега, што е тоа што ги прави двојку специфични параправниците? Спомнав,
тие се дел од заедницата, конкретно ромската заедница, од која што тие се дел од таа заедница, прво, друго, обучени се за овој вид на работа, што значи дека добиваат тренинг и вештини знаења за поврзани со законската регулатива во однос на здравствените права, а и пошироко законската регулатива за правата кои што директно се поврзани со остварувањето на правото на здравје, како што се законите од областта на социјалната заштита, например. Тие преку своите активности ја информираат ромската заедница, граѓаните роми, за тоа кои се правата кои што им следуваат, како се тие регулирани, за понатаму да можат граѓаните да им се обратат кога имаат потреба за остварување на одредено здравствено право. Па така, активностите вклучуваат од помагање за пополнување на одредени образци, формулари, преку кои што тие ќе си обезбедат здравствено осигурување или пак одреден облик на здравствена заштита, или пак доколку имаат некаков проблем како пациенти, исто така може да се обратат до параправниците, кои што понатаму ќе знаат и ќе умеат да препознаат за кој вид на правна помош се тие имаат мандат и може да ја дадат, а во кои ситуации, каде да ги упатат граѓаните за да добијат понатамошна помош и поддршка. Па така, тие ги поврзуваат или со директно со институциите, каде што граѓанинот може да го оствари конкретното здравствено право, или пак во некои случаи ги поврзуваат и со други граѓански организации, кои што имаат ангажирани правници или пак адвокати, кои што се специализирани за одредена област. Ова, до сегашното искуство, ни покажа дека е исклучително корисен облик за правна помош и поддршка на граѓаните, бидејќи овозможува пред се развивање, не само кревање, туку развивање на свесноста на граѓаните за воопшто постоењето на одредени здравствени права кои што им припаѓаат по закон. Понатаму им овозможува знаење за тоа каде, како, кога да се обратат за да доколку сметаат дека некое право им е повредено. И така, овде би го спомнала само примерот дека кога граѓаните, посебно во овие ромски заедници, воопшто нема, не знаја дека одредени здравствени услуги не треба да им бидат наплаќени. Токму преку активностите и ангажманот на параправниците се стекнаа сознаења дека одредени здравствени услуги не смеат да им бидат наплаќани, па понатаму тие самите се спротиставуваат на ваквиот тип на злоупотреба на нивните права кога ќе се соочат со тоа. Просечно, годишно, со параправна помош се помагаат околу 1000 граѓани на територијата на неголемата ромска општина Шутоворизари и во општините Делчево, Пехчево и Виница. А она што е исто така важно е тоа што и покрај тоа што параправната помош е индивидуален облик на помош, односно граѓаните се обраќаат индивидуално за подредено прашање кај параправниците, овозможуваат кога да се увиди повторување на конкретни облици на прекршување на здравствените права, поутаму како збир и реакција на еден облик на прекршување на право кој што се сретнува кај голем број на граѓани, се покренати заеднички акции за
барање за одредени системски промени, односно промени во легислативата кои што го невозможуваат остварувањето на здравствените права или пак правата на здравствено осигурување или некој друг вид на право тесно поврзан со правото на здравје. Во врска со другиот облик на правна заштита, адвокатура на маргините, ќе ги спомнам трите организации кои што фондацијата ги поддржува во возможувањето на ваков вид на правна помош. Едната е исто така ромска организација, организацијата Рома и СОЕС од Прилеп, а другите две се организации кои што се занимаваат со возможување на правна помош на сексуалните работници, трансродните лица, лицата што живеат со ХИВ и корисниците на дроги. Тоа се Сдруженијето ХОПС и Коалицијата за сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници. Од нивниот досегашен ангажман во застапувањето на случаи на представници од овие групи, можеме да заклучиме дека исто така е од исклучителна важност да се завземеме и да се заложиме за стратешко застапување на одреден вид на случај со цел, повторно, да се гради одредена судска пракса, која што понатаму ќе овозможи или намалување до прекинување на одреден вид на стандардно прекршување на правата на овие заедници. Овде ќе го спомнам и примерот на организацијата која што во ромската заедница обезбедува правна помош, кога преку низата случаи на поголем број на граѓани, роми пред се, кои што се соочија, може би на сите вие веќе познато, со ситуацијата да бидат кривично гонети заради невистинити изјави за годишен приход, имено близу 20.000 граѓани, не само роми, беа засегнати од оваа опасност, односно кривично гонење, со преку активностите на правниците од ова здружение се покрена заедничка иницијатива која што вклучи неформална коалиција од други организации за да конечно успеа да влијаат на системска промена на законот за здравствено осигурување на пример. И во тој контекст беа повлечени кривичните тужби против 20.000 граѓани. Уште да споменам дека моделот на параправна помош од минатата година, односно од оваа година, како пилот иницијатива, ќе започне да се применува и за сексуалните работници. Ви благодарам. Не го разбирам, нема веза. Секако сум готова, доколку имате прашања во врска со овие прилично нови и нестандардизирани облици на овозможување на правна помош, повелете. Благодарам, Сузана. Овие насоки, сугести и пракси кои што се имплементираат од другата страна на зидот во фондација, ќе бидат делумно црпени како инспирација и како методи за следниот турнус на проектот, каде што ќе пробаваме тоа што го спомнав пријаска преку директен групен контакт со граѓаните, да пробаваме да адресираме некои од нивните правни проблеми. Така што ово излагање на Сузана беше во контекст на давање на една слика со што све фондацијата и со какви све проблеми и на какви ранливи групи се има посветено. Сметавме дека ќе биде корисно на кратко да слушнете нешто од тоа. За во следната прилика шокот да биде помалку која ќе слушнете како
регистрираните здруженија кои што се бават со имплементацијата на Законот за бесплатна правна помош ќе му пристапат на овој проблем. А доколку има интерес за прашања, дискусија, сега би бил моментот да се пријавите. Доколку нема, јас ви благодарам за извоеното време и за присуството и би сакал да ве поканам да ги следите одблиску активностите на фондацијата и на здруженијата кои што работат на бесплатна правна помош во следниот период. Форумите за тоа се или вебсајтот Пристап до правда МК или Facebook или редовните соопштенија и новости кои што гледаме, кога има новости да ги вадиме. Повелете на мала закуска и уште еднаш ви благодарам.